Осомничената за кривично дело разбојништво на 21 ноември годинава околу 21 часот и 37 минути ја нападнала старицата и ја зела чантата, влечејќи ја 1 метар, и побегнала кон такси возило во кое имало бебе. Додека оштетената била влечена, гласно викала и барала помош, кое викање го слушнале четири деца, кои се приближиле до оштетената и откако дознале за што се работи, веднаш започнале да трчат по пријавената. За кратко време пријавената влегла во такси возило, каде било оставено нејзиното бебе, со намера да замине, но едно од децата застанало пред возилото, кажувајќи му на возачот дека жената има украдено ташна и соборено стара жена на земјата, притоа одземајќи ја ташната. Додека сите деца и возачот разговарале, пријавената излегла од такси возилото, си го зела бебето и со трчање се дала во бегство. Рендевска додаде дека децата ја вратиле чантата на оштетената, од која недостасувал паричникот и личните документи. При нападот, оштетената се здобила со повреди, при што на истата и било укажана медицинска помош, каде од страна на лекар биле констатирани тешки телесни повреди. По пријавување на настанот во Секторот за внатрешни работи во Струмица, веднаш се превземени мерки за пронаоѓање на сторителот на кривичното дело. По целосно расчистување и документирање на настанот од страна на СВР Струмица изготвена е кривична пријава и со материјалните докази доставена е во Основното јавно обвинителство Струмица.